Со изложбата на традиционални рачно изработени маски на учениците во основните училишта, денеска во Прилеп започна 18-тото издание на меѓународниот карневал Прочка. Посетителите уживаа во неколкуте стотици уникатни креации. И најмногу ги користиме природните материјали со цел да се задржи на традиционалното што го имаме. Маските се прекрасни, ги има во голем број, над 200 маски се, со голем квалитет. Секоја година се подобри, подобри учениците во креативноста, ги пофалувам. Утре е дефилето на детскиот карневал, а главната свеченост ќе се случи во недела со големото дефиле во центарот на градот. Прилеп и општина Прилеп сме спремни и ќе ги дочекаме сите учесници, сите гости кои што се над 600 од нашата држава и од странство. Спремни сме и мислам дека учесниците, посетителите, гостите, сите ќе уживаат во прекрасните дефилеа на поединечни и групни маски, дури ќе има и драмски изведби. Мислам дека оваа година ќе имаме и една новина, освен конвенционалниот начин на одржување на Прочка 2019, ќе имаме една модерна маска, тоа е Статуа Фест, која што ќе биде презентирана на неколку места во центарот на градот, на плоштадот Методија Андулов Ченток, на неколку пунктови. И мислам дека нивната креација, дизајн и модерен начин на уметност, или така наречена улична уметност, со интерактивност на посетителите и на учесниците, мислам дека ќе им даде уште поголем шмек, поголема приказна ќе биде направена на овој начин. На карневалот се најавени над 600 учесници од Македонија и скоро целиот Балкан. Народот оваа година ќе има да виде прекрасни маски, маски кои за прв пат ќе учествуваат. Такви се негде 13 маски кои не се видени на друго место. Овие маски се припремени како од прилепски групи, така и од групи од Балканот и пошироко. Се надеваме дека сите посетители кои ќе дојдат на овој карневал ќе бидат задоволни, бидејќи ќе видат нешто невидено. Второ, оваа година имаме, како што кажа и градоначалникот, театар на отворено, кој не е својствено за Прилеп, бидејќи за прв пат ќе имаме да видиме нешто ново, современо, тоа е светско. Фестивалот треба да заврши во понеделник со традиционалниот ручек со посен граф на прилепските мечкари.